Океј. И поздрав сите, јас сум Љупчо ХД и денес ќе снимаме SAMP на New City серверот. И као што гледате, после долго време, конечно најдов време за снимање. Да, после долго време најдов време. А се ќе идеме да помагаме, само момент, сакам да ви кажам нешто. Значи, една недела и више немаше клипови, затоа што многу имав за учење, сѐ уште имам за учење, но најдов некако време. Овој клип треба да излезе или среда или четврток, максимум четврток, така да не знам кога го гледате, пишете во коментар кога го гледате и дали ви се свиѓа, оставете лајк и сабскрајб. Значи, уште малце ни фалат до 1300, да, уште малце ни фалат до 1300 сабскрајбери. И денеска, значи, после една недела од апдејтот, ја конечно најдов време за снимање, че една недела и еден ден. Така да, сега сакам да ви ги покажам новите работи, доколку ги немате погледнато, односно дел од новите работи, ако сакате да ги видите сите делови, дојдете in game и ќе можете да ги видите, или на форум. Така да, дел од новите работи ќе ви ги покажам, ќе помагаме на играчи, ќе ви го покажам имотот кој сѐ уште ми е ист. Да, имотот ми е сѐ уште ист, значи, кој продава две коли, сакам да земам какви биле. И да, имам BMW, ова е булет, но го имам ставено скинот за BMW. Мислам дека е добар. Добар е скинот, така да, кој сака линк, нека пише коментар, ќе му дадам линк. Така да, тоа е сѐ, дечки, сега само да ги поздравиме админите и можеме да тргнеме. Да ги поздравиме сите админи, значи, онлайн, односно in game е Archangels, Derrick Rose, Dwayne Davis, Johnny Allendar, поздрав до нив. Други да видиме од Game Masteri кои сме. Опа, само јас сум Game Master. И после викате не сум редовен, не сум редовен, бе, ај. Поздрав Dwayne Davis. Ајде да продолжиме сега, да не оставиме поздравите. Значи, само да ги покажам новите работи и одиме да помагаме, затоа што гледам само јас сум ГМ, така да ќе почнеме со порт, значи, познати локации, Las Venturas, CU, Комерцијална банка, Народна, Kingwood, Makpetrol, Планина, Santa Maria Beach, Los Santos Airport, значи имаме додадено порт тука за, имаме порт додадено тука за аеродромот, но нема врска тоа со вас, значи Kingwood, Makpetrol е исто, Планина е исто, добро, тоа е Демир Хисар исто, Хангар. Хангар има разлика затоа што моментално, значи, ако сакате да видите Хангар, за да не се користи keybinder или бинер, како и да се вика, немам појма, на што стискате, на пример, некоја бројка и покажува цел команда. Само тука сега се прави со стискање Y, за да не може да се користат тие срања што се користеа едно време, така да тоа го средија. Друго што имаме ново, сега ќе видиме. Значи, галерија, да, тоа е најновото нешто што е на сервер, значи, галерија се наоѓа моментално овде, во овој град тука што е. И да, многу е јако, кога ќе влезете внатре, вака ви се гледа како нешто како за слики, галерија, камери и слично, мапирано е. И тука кога ќе дојдете имате како сеф за пари и за да ја ограбите галеријата, пишувате коса црта галерија и се ограбува, така да тоа е ново. Сега моментално да видиме нешто друго. Иначе пет души треба минимум за галерија. Потоа друго да видиме Мозарт обложувалница, тоа го имаме додадено портот. Исто така тука измапирано убаво, измапирана, паркингот измапиран и тука близу имаме Зара бутик, мислам дека е. Да, сега ќе видиме. Да, Зара бутик е, значи, ова е мапиран од Алекс Микаелсон, кој ми го направи банерот, значи ова е мапиран од него. Потоа можеме да видиме друго што има. Сега ќе идем проверам уште нешто што имаше, зашто знам многу добри работи имаше, но а да, во пренесувач на вреќи, рудар, истражувач, доставувач, електричар, содршено железо, комунално. Комунално имаше нова мапа и додадена е. Значи, предобра е сега мапава од комунално, како што гледате, додадена е, пише горе ЈП комуналец и има добри, ги има камионите. Од организации ги има преименувано Лос Сантос Шериф Департмент, што беше тоа, мислам дека беше шумска, мобилна единица, добро, Fire Department, немам појма како се чита, не е додаден сѐ уште, значи нешто се средува, и, како беше ова, ЛСГ, нели, што беше скратеница, сега сменета во, како е сменета сега? Лос Сиренос 13, мислам дека така е сменета, и Ла Коста Ностра, тоа македонски бюро на истражување, НБА сменето името само. И да, тоа е од многу малку покажав новости што се на серверот, но тоа е, дечки, а сега ќе ви покажам уште нешто најважното, а тоа беше после кај жел. Само да ја топнам колата. Грешка, ајде беше, кучко мато. Извини, дечко, гледам мафака се, но извини од срце. Get 6. Доколку гледаш клипов, извини, значи, неќев тебе да те тфам, колата ми е 216 ID, извини уште еднаш. Да, еве ми го БМВ-то, од тука му излегува нитрото или ауспухот, како и да се вика. И, значи, тоа сакав да го кажам и уште најголемата и најинтересна работа што е, а тоа е со желбата. Значи, сѐ што треба да направите за да посакате желба е треба да одите да најдете Елка, која ја има скоро на секаде. Еве, сега ќе се тпнеме во Лос Сантос, во центарот, близу болницата, и сега кога ќе пишете желба, веќе имам посакано желба, јас да, но вие другите кои немате посакано ќе можете да напишете, на пример, желба, празно место, сакам да имам Султан или Фагио. Така да, не знам дали желбите све ќе се исполнат, се надевам дека половина и повеќе, минатиот пат за Нова година беа исполнети, така да, може и оваа година да се исполнат сите желби, а може и половина или не знам, или некои што се реални желби да се исполнат. Така да, за да посакате желба, морате да сте под Елка. И уште нешто само да ви кажам, што е последно за зборење и после одиме да помагаме на играчи, е тоа што, шо? Добро, нема врска, не знам, нешто донираат. Туку сакам да кажам дека кој има, изгледа ќе земам GTA 5, да, оригинал, не знам, не е сигурен, дека е сега на попуст 30 евра. Иначе, кој има CSGO скинови, кој сака да ми донира CSGO скинови, може да ми даде без пари, односно некој што не му требаат, а кој неќе да ми донира, а има CSGO скинови и не му требаат, може да ми ги даде мене, а ја да му дам ингейм пари, поени, да се договориме, така да ми требаат CSGO скинови, за да ги продадам и да купам некој подобар скин, или ако не успеам да соберам пари за GTA 5, бар да купам така што ги продам скинови. Така да, а може и некој гивавеј да иде на некој јак скин. Така да, тоа беше сѐ, дечки, што требаше да збориме. Сега ќе почнеме малце да помагаме. Одиме до 196. Опа, грешка. Е вака, повели. Да видиме што сака момче, ќе помагаме до негде ка 4:12, 13. Кај може да направам пасош? Зелен картон сака да направи, а не пасош, така да треба да го топнеме технички преглед. Е, овде треба да направи пасош, односно зелен картон, за да може да поминува. За да може да поминува низ патарините. Ете го. Му објаснивме, така да, сега ќе одиме на некој друг. Да видиме, нека пише моментално, нека, преска ги имаше многу, сега ги нема никој. Иначе земав нов телефон, Samsung Galaxy U5 2016, така да, може да објавите форум, иначе се тргнеме до 67. И успев да кажам дека земав нов телефон, како што кажав, и можам да снимам Setup Tour и слично, така да кој сака, кој сака, нека пише коментар, односно дали сака да снимам Setup Tour, значи не ми е ништо посебен. Моментално чекам да земам графичка понова, за да можам GTA 5 на хај да играм. Може би не дадеш главни, не баш се мувам, а иначе да, мојот ранг си главни не баш, така да не може. Иначе успев да ви кажам дека ако си шести ранг у приватна, нема врска, исто е како пети, немаш ни да инвајтнуваш, ни да отклучуваш gunshop, затоа што така е направено и би било подобро кога ќе дадете шести ранг да можат све да прават како вас, освен да биде све како вас, освен да ги пишува во полидер да не ги пишува, но јеби га, така е тоа. Одиме до 106, 196. Но не е така направено, така да не знам дали ќе го средат тоа или така е направено намерно. Сега да видиме само што сакаше. Почетник е, така да ќе му давам Да, му дадов 10.000 затоа што е почетник. Изгледа имаше погрешено кога зимал зелен картон, па му отишле така. Така да, тоа е се, дечки, за ова клипче. Може не е интересно, може е интересно, одвај најдов време за да го снимам. Така да, доколку ви се свиѓаше, знак поддршка, лајк оставете. Исто така, ако сакате, коментирајте, пишете дали сакате Setup Tour да правам и кој има CSGO скинови, нека пише во коментар. Па ќе се договориме што како ќе мењаме, што ќе правиме, колку пари ќе бара и тоа. Тоа беше се, се гледаме во наредното клипче. Поздрав!